Локалната самоуправа на Кочани во изминатиот период ги санирала оштетувањата на реквизитите во детските забавни игралишта во општината. Ги има вкупно 20, од кои половината се во градот, а останатите во Оризари и другите населени места. Лошата состојба што била затекната претставуваше потенцијална опасност за безбедноста на децата, без оглед дали оштетувањата биле резултат на вандалско однесување или поради дотраеност на материјалот. Градоначалникот Илиев направи увид во санацијата и рече дека токму пред сезоната им е овозможено на најмладите безбедно да ги користат. Ние како локална самоуправа ќе продолжиме и натаму да се грижиме за овие 20 игралишта кои се изградени, детски игралишта, а исто така заедно со урбанистите и со планерите при изработката на деталните урбанистички планови планираме изградба и на нови вакви игралишта и повеќенаменски игралишта, сѐ со цел да секоја урбана заедница добие едно вакво повеќенаменско игралиште и детско игралиште. Од овде и апелот до граѓаните, кога ќе се работат тие урбанистички планови, односно деталните урбанистички планови за урбаните заедници, и повик до нив да реагираат, односно да апелираат да предвидиме сѐ што е потребно на таа урбана заедница. Илиев додаде дека освен санирањето на детските игралишта, ќе се работи и на други терени, пред сѐ оние за спортски активности. Понатаму остануваат уште повеќенаменските игралишта, на кои исто така работиме. Значи, тоа што е во рамките на нашите можности, заедно со јавното претпријатие, ги вршиме поправките. Таму кај што има покрупни зафати, значи, се припрема целокупна документација, ќе направиме јавен повик, сѐ со цел да и тие бидат ставени во функција и во периодот кој е пред нас да се користат. И овде морам да кажам дека работиме на стратегија да изградиме исто така што е можно повеќе повеќенаменски игралишта кои ќе бидат користени од граѓаните на Кочани. Од општината очекуваат поголема совесност при користењето на детските и мултинаменските спортски игралишта. Со тоа би се избегнало оштетување на реквизитите, како и избегнување на опасностите за безбедноста на лицата кои ги користат, посебно на најмладите.